Време е за вестите на телевизија Здравкин. Во нив ке гледате. Спомен косторницата во Велес одбележана на туристичката рута како бруталистичка архитектура. Зоран Заев ја доби наградата за човекови права за 2020 година. Буџетот на Министерството за економија за 2021 година ќе изнесува 826 милиони денари. Црна ковид статистика бележи и денеска Велешката болница. Утрово починале тројца пациенти, маж на 78 години и жена на 78 години потврдени позитивни на коронавирусот и уште еден маж на 71 година со симптоми на ковид, но не бил тестиран. Моментално во болницата се хоспитализирани вкупно 88 пациенти, што е најмногу од почетокот на епидемијата. Деталите ги гледате во продолжение. Повторно црна ковид статистика во Велешката болница. Утринава починале тројца пациенти од Велес, маж на 78 години и жена на 78 години, потврдени позитивни на коронавирусот. Третата жртва е маж на 71 година, примен во текот на вчерашниот ден со многу ниска сатурација и пневмонија типична за ковид, но тој не бил тестиран. Брзо се исполнуваат капацитетите во Велешката болница, како што известува портпаролот доктор Весна Николовска-Неделкова. Вкупниот број на хоспитализирани пациенти е 88, што е најмногу досега. Од нив 73 се потврдени позитивни, 9 се сомнителни и 6 се со негативни контролни тестови. 30 пациенти се на кислородна поддршка. Поточно на инфективното одделение се сместени 59, на физикалното 14 и на интерното 15 пациенти. Надлежните посочуваат почитување на мерките за заштита од коронавирусот. На вчерашниот состанок Комисијата за заразни болести не донесе нови рестриктивни мерки, но побара од инспекцијските служби по редовни контроли во однос на почитувањето на веќе донесените мерки, носење маска на отворено и забрана за групирање на повеќе од 4 лица во текот на целиот ден. Три инфотабли и 6 патокази се поставени во градот пред влезот на спомен костурницата во Велес за одбележување на монументалниот објект. Податоците за костурницата се напишани на 3 јазици, и тоа македонски, англиски и германски. 3 инфотабли и 6 патокази се поставени во градот и пред влезот на спомен костурницата во Велес за одбележување на монументалниот објект. Податоците за костурницата се напишани на 3 јазици, и тоа македонски, англиски и германски. Поставувањето на инфотаблите и патоказите е дел од проектот спроведен од страна на Институтот за стратешки истражувања и едукација, со кој се опфатени голем број споменици од бруталистичка архитектура во државата. Со доброволни прилози собрани од жителите на Велес, споменикот изграден во 1979 година. Автори на ова грандиозно дело се архитектот Саво Суготин, скулпторот Љубомир Денковиќ и сликарот Петар Мазев. Внатрешноста на споменикот е представена преку мозаикот на Петар Мазев, што представува композиција од 5 слики на кои е прикажана историјата на македонскиот народ, почнувајќи од турскиот па се до повојниот период. Тој е најголем мозаик во државата кој што се протега на површина од 220 метри квадратни. Спомен костурницата на нападнатите борци од народно-ослободителната борба се наоѓа во непосредна близина на автопатот Пријателство и представува идеална можност за попатна пауза. Полициските службеници на секторот за внатрешни работи Велес во текот на изминатото деноноќие казниле вкупно 46 лица за неносење маска. Како што изјавија надлежните, вчера се случил инцидент на жителка од Велес. 44 годишната МЈ била касната од куќе Скитник, следува дневниот билтен на Севера Велес. Ситуацијата со коронавирусот во нашата земја е алармантна. Насила се повеќе мерки за заштита од коронавирусот, меѓу кои носење на заштитна респираторна маска и на отворено. По овој основ, полициските службеници на секторот за внатрешни работи Велес санкционирале вкупно 46 лица. Деталите ги изјави портпаролот Веројуб Додевски. Вчера се евидентирани 46 лица на ниво на секторот СВР Велес, што не носат лична заштита. Од тие 28 се во Велес,
7 во Кавадарци и 11 во Неготино. Против овие лица ќе следуваат соодветни мерки. Инаку вчера се случил инцидент на жителка од Велес, била касната од куќа скитник. Континуирано се бележат овие несреќи со кучињата скитници. Да, вчера околу 8 часот и 45 минути на улицата Андон Шурков спроти средното училиште Коле Неделковски, 44 годишната МЈ од Велес била касната од куќа скитник. Од Министерството за внатрешни работи апелираат до граѓаните почитување на мерките за заштита, воспротивно ќе бидат санкционирани. Продолжуваме со вестите од Македонија. Буџетот на Министерството за економија наредната година ќе изнесува 826 милиони денари. Приоритети, како што најави министерот за економија Крешник Бектеши, се создавање на услови за развој на индустријата, развивање на претприемништвото, креирање и интеграција на единствен пазар во Европската унија. Министерот за економија Крешник Бектеши денес извести дека во буџетот за наредната година се предвидени повеќе средства за енергетска ефикасност, поддршка на претприемништвото, индустријата, домашниот туризам и инвестиции во гасификација. Главни приоритети на Министерството за економија се создавање на услови за развој на индустријата, развивање на претприемништвото, креирање и интеграција на единствен пазар во Европската унија, како и обезбедување енергетска стабилност и сигурност. Буџетот на Министерството за економија за следната година ќе изнесува 826 милиони денари. Од овие средства 130 милиони денари се предвидени за плати и надоместоци на вработените, 167 милиони денари се наменети за капитални расходи, а 190 милиони денари за субвенции. Освен веќе набројаните главни приоритети ќе бидат истражување, експлоатација и одржливо искористување на минералните суровини, како и развој на туризмот со подобрување на стандардите на туристичката понуда. Во 5 здравствени институции во државата од денеска ќе се врши тестирање за коронавирус со брзи антигенски тестови. Тестирањата ќе се вршат во здравствените домови во Штип, Гостивар, Прилеп, Струмица и во Општата болница во Кичево. Лаборанти од овие установи минатата недела беа на обука во Скопје, а во текот на неделата ќе продолжат обуките на лаборанти од други градови низ државата со цел во најкраток можен рок брзите тестови да бидат на располагање на матичните лекари на територијата на целата држава. За жал и покрај алармантната ситуација во Велес веќе со недели, брзи тестови се уште не се достапни во овој град. Инаку брз тест може да закаже единствено матичен лекар и тоа доколку пациентот го исполнува алгоритмот, односно има симптоми на вирусот COVID-19 не повеќе од 5 дена. Алгоритмот за брзо тестирање е од Светската здравствена организација, а матичниот лекар на пациентот одлучува дали тој ќе се тестира со ПЦР тест или со брз тест. На председателот на владата Зоран Заев вчера во Берлин му беше врачена престижната награда за човекови права за 2020 од страна на фондацијата Фридрих Еберт. На церемонијата организирана во чест на председателот на нашата влада Зоран Заев, овогодинешниот добитник на наградата за човекови права од страна на фондацијата Фридрих Еберт, говореа голем број на европски политичари, а наградата му е врачи министерот за надворешни работи на Германија Хајко Мас. Министерот за надворешни работи Мас во својот поздравен говор, како што известуваат од владата, истакнал дека Зоран Заев го донесе достоинството на демократијата во неговата земја како прв чекор кон Европа. На церемонијата биле презентирани повеќе видеообраќања со честитки за наградата. Председателката на Европската комисија Урсула фон дер Лајен потенцирала дека Зоран Заев им припаѓа на оние лидери кои се насочени кон иднината и со тоа го сменил текот на историјата и ја донесе државата таму каде што припаѓа во Европската унија. Премиерот Заев паричниот износ од наградата за човекови права изјави дека ќе го донира во солидарниот здравствен фонд на нашата држава за борба со COVID-19. Денеска почина Јубислав Иванов Дзинго на 84 годишна возраст. Тој е роден на 8 ноември 1936 година во село Трновец, Кратовско. Тој беше македонски стопанственик, фудбалски работник и политичар, председател на Социјалистичката партија на Македонија и пратеник во Собранието на Македонија.
Тој бил пратеник во Собранието на Македонија во сите пратенички состави од осамостојувањето на Република Македонија до 2011 година. Тој беше првиот председател на Фудбалската федерација на Македонија по осамостојувањето и на должноста бил во периодот од 1993 па се до 1996 година. Многу политичари и носители на јавни функции на социјалните мрежи се опростија од него и упатија сочувство до семејството Иванови. Податоците од студијата на Американската академија за педијатрија покажуваат дека коронавирусот е потврден кај повеќе од 1 милион американски деца. Најмалку 13 лица загинаа при експлозија на двојна цистерна со газ во Западно Мексико. Трамп не се откажува од Белата куќа, преку Твитер нагласи голема победа во Невада. Во продолжение правиме преглед на настаните од светот. Податоците од студија на Американската академија за педијатрија покажуваат дека коронавирусот е потврден кај повеќе од 1 милион американски деца. Најголем број ново заразени деца е забележан минатата недела. Иако тешките случаи на COVID-19 се чини дека се ретки кај децата, постои итна потреба да се соберат повеќе податоци за долгорочните ефекти на коронавирусот врз децата, вклучувајќи го и емоционалното и менталното здравје, пишува Нью Йорк Пост, како што е наведено вкупно 1.039.464 деца во САД до сега биле заразени со коронавирусот, што е 11,5% од сите заразени. Најмалку 13 лица загинаа при експлозија на двојна цистерна со газ која што се запали откако се преврте на автопатот во Западно Мексико, соопштија тамошните власти. Загинаа возачот на цистерната и уште 12 лица, чии возила беа зафатени од пожарот. Телата на мртвите биле пронајдени во автомобили и гледнисани до непрепознатливост, објави обвинителството. Голема победа во Невада, голем број гласачки ливчиња беа одбиени, напиша американскиот председател Доналд Трамп на својот Твитер профил и изјави дека тоа е големо влијание во неговата борба да докаже изборни нерегуларности. Трамп објави твит од адвокатот Адам Пол и новинарката Меган Местерли, кои објавија дека во најголемиот округ Невада, округот Кларк, дури 1/6 од гласовите биле одбиени поради необјасневи несогласувања. За крајот на овие вести информираме за временската прогноза. Гледате какво време имаме денеска, но и какви температури ни очекуваат во наредните 3 дена. Почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието. Повеќе информации најавувам во следното издание на Дневникот. Имајте пријатна вечер.